ВМРО ДПМН е потврди дека повторно ги излажа пензионерите, изјавија денеска на пресконференција од СДСМ. ДПМН самите си потврдија дека ги лажат пензионерите. Повлекувањето на изјавата на подпредседателката на ДПМН јавно на телевизија дека не станува збор за ветување за зголемување на пензиите за 5000 денари, туку на рати и до 10 пати, односно по 500 денари, е само уште една потврда на она што го говориме. Со ДПМН нема поголеми пензии. Тоа беше јасно уште на самиот почеток кога го излажа ова ветување со кое што сакаа да ги манипулираат нашите пензионери. Колку што има бесплатен превоз во Скопје, толку ќе има зголемување на пензиите од страна на ДПМН. Се околу ДПМН е една голема лага и невистина.